Општинската организација на Црвен крст од Битола денеска организираше натпревар по прва помош, на кој што учество зедоа екипи од 10 основни и пет средни училишта. Натпреварот се состои од практичен дел на преврски и давање на вештачко дишење, кој има за цел од најмала возраст да се знае како да се реагира во случај на повреди и несреќи. Претходно учениците се подготвуваа во училиштата и во општинската организација, каде беа обучувани од лекари по прва помош и волонтери на Црвениот крст, а најдобрите беа избрани од одговорните наставници. Основните и средните училишта им беше доставен допис на која дата ќе се одржи општинскиот натпревар. Одговорните наставници за кои што се одредени од самите директори да соработуваат со општинската организација Црвен крст Битола беа повикани на состанок, им се објаснија правилата како ќе биде организиран целиот натпревар, како ќе се одвива натпреварот, им беше доделен и прирачник преку кој ќе можат, значи, да вежбаат со своите ученици. Исто така учениците идеа во општинската организација Црвен крст Битола, каде што од нашиот тим на демонстратори по прва помош, доктори по прва помош и обучени волонтери од Комисијата за прва помош им држеа обуки на учесниците на натпреварот. Од основните училишта прво место освои Основното училиште Гоце Делчев, второто место му припадна на Основното училиште Кирил и Методи, а третото место го освои Основното училиште Трифун Пановски од Битола. Од средните училишта првото место му припадна на Горната гимназија Јосип Броз Тито, кои своите вештини при давањето на прва помош ќе ги покажат и на републичкиот натпревар кој ќе се одржи во септември во Скопје. За останатите следуваше диплома за учество на општинскиот натпревар по прва помош.